Ке издржили системот на УЈП до крајот на годината да ги регистрира сите граѓани кои треба да им испратат мејл на даночниците за да добијат пополнета годишна даночна пријава следната година. До сега се регистрирани 160.000 лица, а во следните месеци половина тоа треба да го направат уште најмалку 600.000. Иако УЈП се уште официјално не соопшти, најверојатно само пензионерите кои немаат други приходи освен пензија ќе бидат иземени од регистрацијата. Во делот на преоптовареноста на системот, покрај тоа што станува збор за надградба на софтверско решение, имаме и хардверско решение, ги менаџираме проблемите секојдневно. Да, постои мал капацитет на човечки ресурси во делот на IT секторот, меѓутоа и таму исто така ќе успееме да се доекипираме. Управата побарала помош и од општините да обезбедат простор и техничка опременост, за да може граѓаните и таму да се регистрираат. Дел од граѓаните го чекаат последниот момент, дел пак се пријавила, иако најверојатно ќе немаат таква обврска. Зошто да се пријавуваме? Имаат таму податоци од фондот, нека си земат. Зошто па ние да идеме да им носиме таму? Не ми е јасно. Пак се пријавам, нема што се пријавам. Немам дарок. Една пензија и толку. Па до лани плаќав јас тоа пријавување, оваа година не, бидејќи нема да бидам тука. Се уште не, се уште не. А имате намера да се пријавите? Па ако треба. Ако би имала друг приход, ајде, вака, зашто мислам дека не треба. Не уште. А, знаете дека имате обврска? Да, така? Да. Ке го направите тоа? Ке го направиме, да. И се регистрирате? Да, да. Имате дополнителни приходи? Не, сам дека рекоа да се регистрираме и се... Сите граѓани што остваруваат било каков приход, па дури и само од плата, ќе мора да отворат мејл и лично на шалтерите на УЈП да ги однесат предходно отпечатените барања за регистрација во системот, што ги добиле по електронски пат.